убедливо една од најужасните ствари на свет што можеш да ги правиш е сам себе да се најавуваш онака која треба да презентираш, али сега можам, морам да го направам тоа зашто сварно немам кој друг да го направи за мене во моментот. Така да па бидно ви што ти да седи тоа. Здраво дечки, јас сум Дарко. Денеска ќе ви зборам за веб платформата. Нема да ви кажам од старт, насловот лаже, искрено. Ќе видите на кој начин лаже. Може да почнем. Ајде зборуваме на кратко за како денеска изгледа веб платформата, веб девелопмент, кое ни е искуството во развивање апликации. Де факто сме удавени у фреймворкс и сите знаеме дека окей, фреймворкс постојат со причина. Да се вратиме една декада назад, може и малце повеќе од тоа стартфум. Да речеме, деве, земете просечна PHP апликација. Никој не пишува ванила PHP, дури ни тој период. Имаме еден тон фреймворк, зошто? Автоматизираат, поедноставуваат еден куп работи. Случајот не е многу поразличен од тоа што денеска го имаме во JavaScript светот. Тие фреймворкс постојат затоа што автоматизираат еден куп таскови, што всушност сме сватиле дека се менијал репетитивни и едноставно сме решиле дека треба да најдеме начин да ги направиме по-абстрактни. Ерго фреймворкс. Ама и тоа не ни беше доволно. Па воспоставивме една работа што се викаат фреймворкс со фреймворкс. Имаме Remix, имаме Next.js, имаме слични работи што всушност се ниво над тоа и што ни автоматизираат сервер-сайд рендеринг. Ќе збориме малку повеќе понатаму и за тоа. Фактички JSX и тако екстензија на тоа React победија како developer experience. Генерално луѓе не сакаат да пишуваат во темплейти толку, честно исклучоците. Svelte е супер developer experience, ке кажам, меѓутоа сепак JSX за нијанса повеќе го сакам. И покрај што Svelte вика дека е по, да речеме, standards oriented, имам ком со тоа малце месец во гласу. Меѓутоа некаде по пат, дојдавме до ова последнава точка, имаме bundle sizes што нема да ги собере на hard disk на 486. За тие постарите тука памтат дека има по 4 мегабайти hard дискови. На една од апликациите што ги работам имам bundle size на Next.js од 60 мегабайти. Имате ли bundle sizes над 10 мегабайти? Ај show of hands. Добро, оке, поштени другите лажете, чисто да ви кажам од цвар. Так, како? Окей, окей. Добро, поентата ми беше дека користиме премногу JavaScript. Ерго, имаме као премногу големи bundle sizes. Дали сте ја гледале презентацијава? So wet. Да, некој од вас сте ја гледале, окей. Ако не сте ја гледале, ќе ви пратам линк, гледајте. А? Презентацијата е за колку JavaScript е всушност чуден програмски јазик. Сварно, great fun, не е релевантно на ова, само сакав да го скомнам на крат. Што значи всушност користење на премногу JavaScript? Полоши loading times, освен ако не сме креативни со partitioning, lazy loading, што често и не сме, најчесто од мрза. Има импликации на перформанс, затоа што, како што последната точка можете да ја видите, CPU cycles, меморија не паѓаат од небо и покрај тоа што како веб девелопери некако не мислиме на тие работи генерално. SEO страда, accessibility страда, се справуваме со поголема комплексност, повторно да се вратам на она која пишувавме PHP апликации, колку и да биле тогаш кој пишувале како сервер сайд рендер до апликации генерално, комплексността беше во главно едноставна. Зошто? Затоа што на наредниот page load воопшто не требаше да се секираме дека ни оптерите на меморијата, дека имаме интервал некој што врти во позадина, дека не сме направили нешто што треба да биде во garbage collector, воопшто не беше би. Ама некако по пат заборавивме на тие работи. Уште еден интермишен. Накратко да прозбориме за она сплитот што се случи никаде околу iPhone 4 кога излезе, не се сеќавам точно кога беше. Зашто Стив Джобс излезе на сцена и кажа дека окей, луѓе, флеш умира, сега ќе работиме само со веб апликации. Единствената работа што ни остана за интерактивност, ни остана веб апликации и API како Canvas, што од една страна беше супер за веб стандарди, ама од друга страна па заборавивме дека постојат сервери да ни вршат дел од работите. Доивме еден сплит. Од една страна имаме веб страници, вебсайтс, класични, што често пати се возени од WordPress, од Drupal, од backend-driven работи, како
Тоа што денеска го замислуваме како Laravel, да речеме, или како Ruby, без да му додаваме fancy frameworks on top, претежно за server-side render, парцијално интерактивни се, ако фрлиме доволно jQuery од озгора, ќе станат доволно интерактивни, но пак се предмет на page reloads. Ние се толку fancy, не се толку, она, ја немаме перцепцијата дека се толку брзи, како што се, например, Next.js апликација. Затоа што перцепцијата е како кликаме, нешто се случува инстантно, колку и да кошта тоа во позадина интернет, процесор или како и бе. Ама најчесто се по-лесни на JS, освен повторно кажав каве, ако не првим еден тон скрипти од изгорет. И сплитот што се случи после таа ера е дека решихме дека веб апликација, односно single page application се the way to go. Тие се API driven најчесто, чуваат дел од стейтот и локално, се рендерираат локално, но најчесто се client-side render, се целосно интерактивни, ама затоа, како што кажа, добиваме huge bundle sizes и за глорифицирани форми, што порано не кошта воопшто, JavaScript сега ја плакаме цената од 60 мегабайти од bundles. Многу виновно се осетем на тема папа. И сега, прашањето останува, дали можеме некако да ги добиеме двете? Use the platform. И добро. Да се вратам повторно на првиот слайд, малце е конфуз затоа што имав буквално 2-3 сати да ја спремам презентација, ми е рекордно најкратко време за спремање презентација. Берујте ми, ако ништо ви е чудно, слободно кривајте раце, прашувајте, прекинувајте ме, тоа се маке. И да зборуваме за мета фреймворкс. Зошто имаме потреба за уште едно ниво на фреймворкс над тие фреймворкс што веќе ги имаме во модерниот веб девелопмент свет. Зошто? Затоа што ни текна по пат некаде дека и серверите може да ни завршат работа. И ви што ги видите како Solid Start, како Next, како Remix, како SvelteKit, макар што исто е логото со Svelte, Quick и Quick City или Next, ако не се лажам, поправете ме. Сите прават една работа што класично ние client-side oriented frameworks не ја прават, би дозволуваат да го користите серверот во целиот сетап. Сите на свој начин. Некој го прават тоа со хидрација, некој го прават тоа со стримање, некој го прават тоа со BFF pattern или било која комбинација на исти ги овие работи, што се наборени тука. Но битното е дека ни текна дека е, можеме и серверите да ги вклучиме без да го изгубиме корисничкото искуство и цело ова да изгледа некако динамично. Дали го знаете мимов? Океј, дефинитивно сум стар. Идејата на кратко приказнаве, некој да лаже дека има Netflix за Netflix and Chill и ви кажува дека епа нема да го преме тоа, ќе слушаме Russian Number Stations, ако не е што е Wikipedia it's fun. Само што ви го направив истото. Ви излажав дека ќе збориме за веб стандарди, ама дефинитивно нема да зборуваме за веб стандарди, ќе зборуваме за Astro.js. Зошто? Зошто е најдобрата ствар што му се десила на вебоку последниве години. Зошто? Затоа што не се бори со веб платформата, ќе ви објаснам и зошто, затоа што не прави поделби, не прави драма, ги интегрира сите заедно, прави едно комјунити што е да речеме по-холсам отколку драмите што ги гледате на Twitter секојдневно, ако следите Twitter. Како? Да, знам, го кенсел на Twitter, ама се уште има еден тон драми, као третзе, малце по-холсам, ама драмите се таму, би реку. Како? Ни фали што? Спайвер, да. Anyway. И да збориме за мета-мета фреймворк. Астро мислам дека е мета-мета фреймворк. Зошто? Ова го добив како идеја, гледајќи еден стрим со Райан Карнијато и Танер Линзли, што се автори на Solid.js и на Tanstack Query и еден куп други работи, респективли, каде што двајцата сватили се договорили дека всушност, па чекај, Астро ни ги дава сите примитиви што ни требаат за мета фреймворк да изградим. И решиле дека, оке, на база на стандардите, што Astro ни ги нуди, можеме заеднички да се потрудиме за нашите client-side libraries да направиме стандардна имплементација на нешто што ќе биде server-side рендери. Каква радикална идеја. И добро, да се вратам повторно на презентацијата. Astro почнува многу едностан. Static Site Generation. Сите оние работи што ги имате за блогови за девелопери, каде што пишуваме Markdown, излегува нешко Tensin, CSS и HTML пројдено од другата страна, и имаме блог. Меѓутоа, по пат решија дека и server-side rendering да додадат е добра работа и тоа го прави offering што е всушност добар за имање мета фреймворк. Најбитната работа не се борат со постоечкиот екосистем, туку ги интегрираат компонентите. И покрај тоа што имаат свои компоненти, ги интегрираат и сите други компоненти, буквално сите, поддржуваат
React, поддржуваат Preact, поддржуваат Solid, поддржуваат Vue, поддржуваат Stealth. Обидно од тоа, можете да правите интероп со сите. Можете да имате една компонента што е Solid, друга што е React, трета што е Svelte и се тоа може да работи. Можете и State Management да имате заедно поделено ако сакате. Функционира супер. И како што кажав на почеток, слайд споле, го користат како база за градење на други мета фреймворкс. Именно следната генерација на алтернативи што ќе видите на што е може би алтернатива на Next.js или Remix, шансите се дека ќе видат на база на Astro изградар. Најбитно од се, Astro не се бори со платформата. Колку од вас знаат дека печ најчесто е печиран во мета фреймворкс? Зошто? Затоа што им одговара во моментот, меѓутоа сепак го продаваат како стандард. Astro не го печири. Astro го користи фечот како што е, прави полипил за Node.js околина, зашто е примерно сервер сайд рендер, меѓутоа не се бори со платформата, туку ги користи API-ата што веќе се достав. И на крај поентата од слайдовиве, пред да отидеме на демо, на кратко демо за што е Astro, како можеме да го користиме, ќе ве прашам и вас што уствари сакате да видите во демото, па ќе пробаме заедно да го направиме. Идејата што е? Користете ги елементите какви што се. Колку од вас пишуваат копчиња за дивови, например, односно дивови за да представуваат копчиња? Сте пишувале некогаш? Така. Колку од вас router.push имаат напишано денес? Ете сме така. Размислете што пред имате линкови. Ахреф е сосема валиден начин за да правите навигација на пејдж. Има начин да му направите интерсепт со JavaScript и да го направите да изгледа целото тоа фенси доволно. Сакам да кажам, избегнувајте да ги измислувате тркалата од почеток. Зошто? Помалце код е поедноставен код за одржување. Поставете платформата за да работи за вас, не се тепајте со платформата, фигуративно. И додатен текавај. Се може да виде HTML, освен ако не се докаже поинако. Зошто? Рендерирате статично. Зошто да не рендерирате статично? Хедерот има потреба да ви е JSX компонента, кој има само куп линкови. Футерот, ако е само со копирајте со истите линкови, хедерот има потреба да JSX компоненти да го малтретирате целото DOM3 да ререндерира од почеток? Нема. Затоа, Astro има една феноменална работа што се вика Ellen за архитектура, што на кратко ќе ја чепнеме во демото, слободно прочитајте малце повеќе, за да видите алтернатива може би на тоа што нормално го правим. Сакаме на работа, напоменам само пред да продолжим. Не сум тука да го хейтам Next.js или React или било која од тие работи. Супер се, супер работа направија за вевот генерално, меѓутоа прават некои работи што мислам дека може да ги прават подобро и да ги прават поинако. Разгледајте и надворот екосистемите во кои што работите, може би ќе го биете некоја идеја или може би инспирација за лајбрери што сами би го напишали да го подобрите веб девелопментот, во што е. Тейкауеот што е? Тоа што беше на вториот слайд ако се сеќавате versus, не мора да биде сушност versus. Можеме да ги интегрираме тие две работи заедно. Тоа што го третираме како стар веб, можеме да го не мора да се бориме против него, можеме да го интегрираме со тоа што е нов веб, да не жртвуваме ништо во процесот и да имаме апликации што се навистина фини за сит, што ќе ги користите. Пред да идам на демото, дали имаме некоја праша? Не? Таму пишуваше Lighter on JS и после пишуваше Huge Bundle Size, за како двете ствари заедни. Islands архитектура на кратко. Значи, имаш сет на хукови, ќе покажам во демото на кратко, што конвенционално може да вчитуваат chunks of JavaScript кога треба да биде вчитани. Значи, во принцип се е lazy loaded и on demand, освен ако не му биде кажано поинако. Знаеш, тоа е најчесто спротивно на она што веќе го знаеме со треба рачно да правиме lazy loading на чанкови во бандало. Меѓутоа, кога размислуваме во Astro и као во примарно сервер рендер апликација, начинот на размислување, начинот на архитектура е за нијанса поинаква. Тоа е big steam, да речем на фибра. Друга? Други прашање? Окей. Okay. Демо. Иначе, буквално ми е прв пат во години да работам на MacBook, ке изгледа ужасно да знаете, затоа што лаптопов не е мој, се стрима на мојот лаптоп во моментов, така да bear with me, ако правам нешто исклучително глупо, да знаете да те заради тоа.
Добре. Не ќам. Лајт теми се метар оф принципол, однака. Не знам, жал ми ако не ми се допаѓа, ама тоа е така. Накратко, оке да почнеме со демово. Како можеме да креираме една аспро апликација? Ако работи, така како мен девелопер. Добро, на погрешното место е копчето што очекувам да биде. Доколку сакаме да креираме една аспро апликација, едноставно, npm create, и ја копираме ова, пак беше комент за таб, точно, и paste, се надаваме да ќе работи. Да речеме, сум искофирал нешто повеќе од што треба, ама се надавам дека newline може би работи темно. Работи, јеј! 5 поени за нук. Криваме аспро latest. И тоа нук, оке. Ке вчита една скрипта, слично на, да речеме, како што беше порано create react app, пандане на тоа додека беше активен и поддржа. Интересната работа што аспро има, имаат као асистент во конзола. Тоа е многу полсно, не можете да го видите, предпоставам. Ата. Е, тоа го гледате. Хјустон. Запознайте го Хјустон, што ви френдли асистент, за да можете да направите аспро апликација. И ќе оставиме дефолт името, затоа што е демо, не е толку битно. Sample файл, сакаме да вклучиме или сакаме from scratch? From scratch сакаме? Вклучиме? Добро, sample файл, сајде ќе разгледаме структурата тогаш заедно. Па можам и пешки, не, секој ден го правам ова, не е проблем. И сега, да, дали сакаме dependency, секако дека сакаме, затоа што во што да куцам пешки npm install, која може да го направи Хјустон тоа за мене. Како сте ви, добре? Проблем или видиш, не знам, мада има Хјустон екстензија за во VS Code што ја немам инсталирано, срамна ми е, можда вика, не знам. И да, дали планираме TypeScript? Ја сум за, ама сакаме? Сакаме, јее, го TypeScript. Сакаме, колку строк сакаме да биде? Најстрок? Така е фашизам, тоа е тоа. Сакаме гип или не, нема потреба од дит, окей, демо е кугив за пат. Ето. Добро, ајде да видиме ова како изгледа и се надам, бете ке се снајдам со файл open основен. Еве го, јеј, окей, имаме аспро проект. Добро, а, да, треба да кликнам, добро. Малце сум навикнат на некои поинакви патерни на интеракција и ова ми е целото alien, извинете уште еднаш. Накратко, еден аспро проект е стандарден node проект, да речеме, со екстра конфиг файло. А затоа што одбравме да има TS-config, односно TypeScript поддршка ни генерира TS-config, што екстендира веќе некаква strictest конфигурација што Аспро ни ја дава. Не мора да ја гледаме, ОК, ние не зборуваме за TypeScript денеска. Доаѓа прибилд со команди, што се стандардните, што ги имате предпоставувам во 90% од преморкство, dev, start, build, preview и така натаму. Битна работа што е, може би, интересна за знаење е дека целиот систем што гледате е базиран на Vite. Гради врз Vite, што гради интерн врз ролап, така да повторно хенд и хенд со темата дека гради врз постоечкиот екосистем не изништува пркало што че. Една од битните работи за било кој аспро проект е конфиг. Во овој конфиг дефинираме плагини, интеграции и така натаму, што вршат голем дел од работата кога станува збор за сервер сайд рендеринг, хидрација и слични играчки што ќе видиме малце понатаму. Ајде да видиме како изгледа лејаутот на еден проект. Pages е тоа што очекувате. Рути, односно statically rendered files, што на крајот се, доколку сакате да биде statically site generated, ќе бидат само HTML files. Доколку сакате да биде server side rendered, ќе бидат истите файлови. Меѓутоа, ќе добиете избилдан node server, што ги сервира тие файлови за вас. И фактички можете да ги правите сите работи, што можете и со стандарден node server да ги правите. Не знам дали ќе стигнеме до таму, не знам дали на време доволно, ама доколку можеме ќе го покажаме тоа. Ајде и на како изгледаме на страница. Ова што го гледате е горе долу стандарден HTML, така. Битната разлика е ова горе. Ова горе е многу слично на што го веројатно го знаете за prompt meter во Markdown.
Горе-долу функционира на сличен начин и во Аспро, со тоа што можете да извршувате Node.js код. Многу битна работа во приказнава е дека овој код што го гледате горе секогаш се извршува на сервер. Значи, тоа доаѓа со сите бенефити и лимитации. Значи, нема, не можеме на клиент да ги аменуваме да зумираме. Окей. Како беше исто е во на Mac? Готово, одлично. Со два. Сер. Се гледа доволно сега. Супер. Добро. Значи фронт метар. Ова што гледате горе, исто како фронт метар во Markdown, меѓутоа е executable Node.js код што се извршува на сервер. Имено, ако дефинираме варијабла тука, ја наречеме const myvar whatever. Еве нул некад иде, не е важно. Come on, fuck. Еве да речеме нул. Не можеме тука да дефинираме скрипт таг или во постоечкиот немаме скрипт таг, да отвориме скрипт таг и да ја речеме на варијаблата да се смени. Вошто? Затоа што се случуваат во различни контексти. Ова се извршува на build time, ова тука ќе се изврши на runtime. Еве чисто да го видиме како иде. Hello from Aspro. Фала ти, имаш Copilot или? Феноменално. Еве се гледа. Добро. Еве, сакате да го пуштиме да видиме како изгледава? Што? А. Дај пунктор, добро. Окей, файн. We'll do this the fun way. Многу е паметен копајлот очигледно. Премногу за своја добро. Еве го добро искориста нека Darko 1 TypeScript 0. Anyway. Така. И добро. Ај, тука, just for measure, сега ќе ја направиме. Ќе ја направиме варијаблава. Hello from the server. Да видиме каде се извршува овој. Да, the other side. Тоа е спойлер, ама те. Значи, овој треба да смениме да одеше и npm run dev. Добро. А, факин да оте там пив. Ужасен сум на надетен фирма. И идеме на локал квест 3000 да видиме што се случува. Не. Command shift P? Не. God damn it. Конзола? Како поѓа волите правам десен клик? Аха, окей, добро, феноменално. Добро. Направивме два конзол логови, така? Овде гледаме само еден. Повторно зумирам. Што повторно не работи. А, еве. Пробувам, не работи. Или го очигледно го правам кој што не треба, ама. И вика Hello from Astro, така? Ова беше во client side контекстот, односно во скриптаговите тоа што го направивме. Меѓутоа на во конзолата тоа што ранува на сервер ќе ни пише Hello from server. Тоа значи дека на било кој reload ова тука само ќе го пишува овој дел Hello from Astro и Hello from Astro и тој дел ќе се извршува секогаш само еднаш на build time. Или како што е сега случајот на секој save затоа што го сејвуваме файл. Значи имаме два контексти, серверски контекст и клиентски контекст. Патем ова што го гледате со точка Astro во моментов е сушност Astro компонента. Се само HTML пајлови со неколку кавеац ќе ги поминеме на кратко тие што се важни. Значи тука имаме една нестандардна работа што се вика layout. Layout е компонента што импортира од некоја патека. Така. Ајде да видиме што е layout. Layout не е стандардизирана патека во Аспро конвенција. Можете да ја викате петко. Не е важно. Повторно, доколку импортирате, нема никакво посебно значење. Што прави всушност това? Сите оние, да речеме, досадни административни работи, као head, body wrapperи, стилови што сакаме глобално да бидат присутни, не ги додава, да речеме, темплейпирање на некој начин. Ова можете да го правите колку сакате нивоа длабок. Тоа е поентата и може да ги
вгнездувате компонентите една во друга на многу сличен начин како што го правите тоа да речеме во React, тоа што ова секогаш по дефолт ќе биде рендерирано на сервер. Една битна разлика од тоа што нормално го сретнувате во React Land е Slope. Slope функционира многу слично како што функционира во Vue или во Svelte. Во суштина му кажува и кажува на компонентава дека се што ќе најдеш како child на ова, само рендерирај го тука, што е в сушност еквивалент на children во React. Ништо спектакуларно во се. Тако? Anyway. Не слушнав добро, погласни бидете, прекинувајте на слове. И имаме една компонента што повторно е само CoupHTML, што се импортира во друг CoupHTML и доста станува репетитивно во оваа точка и веќе не е интересно. Ајде да пробаме нешто друго. Некој прашања до сега? Да? Че и не слушам, нема и микрофон. Седот, нели постави ти сервер сайт код? Да. Ја ранавме апликацијата. Дали има локално некако репрезентейшн за тоа? Како, дали има? Локално дали некако е представено тоа? Не, вак. Ако го направам, моментално е во static site generation. Тоа значи дека се извршува само еднаш, ќе извади како output, успери, ова е по-добро да ти го покажам. Ако му речам во оваа точка npm run build, ќе ми изгради само статичен сайт. Значи, кодот што го гледа во фронт метарот, ќе го изврши само еднаш на build time и можеме да видиме што се случува, успери, окей, конзола зова, се чита доволно до таму или ме? Чекай, да го зумирам уште? Ей, работи, о, прв пот, јес, окей. Не се. Имаме dist folder. Dist folderот е тоа што ни билд артефактот. Како што кажав, кога сме во static site generation mode, ќе ни генерира статичен сайт, кога сме во SSR mode, ќе ни генерира Node.js сервер. Ке го пробаме и тоа ако ни остане време, затоа што више сум близко до завршување на листа. И имаме еден индекс скал што ни е entry point, ако фрлиме на static сервер, нешто како Nginx или нешто како некој од овие што се клауд да испари, само ќе го сервира и тоа е тоа. Мислам, структурата е релативно стандард. Тоа што сакав да ви го покажам после оваа точка се интеграциите со другите компонент фреймворкс и што всушност се ајденц. На кратко, е да видиме што компоненти сакате да интегрираме. Не кажувате само Svelte View, пошто сум ужасен со Svelte View, само ќе окасапам кодот онака да ви се извинам од старт. Што компоненти сакате да интегрираме до прва? Окей. Па повеќе имаше React, па немаме next React е next de facto, така да. Добро. Astro има CLI. Astro ни дозволува со помош на тоа CLI со многу едноставен сет на команди да додаваме нови frameworks. Нешто пешки ќе го напишем. Npm sub Astro add React. Okay. Сега сакам едно ниво поназад додиме. Npm sub add React. Уру. Да, не ридим. Come on, man. Да. И не прашува, исто интерактивно, ни ги додава сите работи, доколку имаме TypeScript ставено, ќе не праша и за типови, ќе не праша дали да ни го препише config файлот, ќе не праша дали да ги додаде конфигурациите за TypeScript, сите работи коре. И добро, од оваа точка навато можеме npm run dev да направиме. И веќе имаме React. Добро, ајде да напишем една най-basic React компонента на свет. Во контекст. Да речеме, ќе викаме hello world. Точка TSS. Може TSS? Може. Export const. Како ќе викаме? Hello world. Ајде, така вика Copilot, дека ќе викаме hello world, нека се вика hello world. Што сакаме да вратиме назад? Ајде, добри сме. Copilot вика дека окей, ќе му веруваме на Copilot. Добро, од оваа точка наваму, таа компонента можеме многу лесно да импортираме тука. Значи, импорт, како е напред, со контекст, контекст, да. Е, тоа ме интересираше, from, и под components, не, ниво назад се, components, не, лого, ама што е сайто компливо, теле боли, hello world, почка, да, почка, пита секс. Добри сме,
И сакаме да го интерпираме тело world. Добро. Што мрчилите не искористено? Да. Фала types ми фала ви на вас за скриптот што беше еднаш. Добро, еве ќе го ставиме. Е, ова остатокот ќе го закоментираме, ќе го ставиме само name, да видиме што точно се случува со место. Јас фала шоткат знам дека работи. И окей, ова само ќе речеме hello world и оставаме како таква. До, се. Што се случува тука? Имаме hello world на екран само, така? Немаме нешто тука, нешто. Е, уху, ама не е воопшто возбудливо, знаете зошто? Затоа што не се извршува воопшто никаков JavaScript. Во моментов компонентава исто така сервер сайд рендер. Тоа што ви го зборував преска на презентацијата, дека се ќе биде статично, освен ако не му кажете да не биде статично. И сега, ако многу им едноставен начин да го искаскираме, тоа ставиме тука еден конзол лог. Не бе, hello world не да биде повторно, пошто нели не сме многу креативни. Нели. Да, знам дека нема време плюс. Имаме само hello from master, тоа што го ставихме во скрипта. Меѓутоа, има една работа во астро што се вика директиви. Ако ова ви триер на PTSD од Angular, жал ми е, ви се извинувам многу длабоко, не функционираат на исто начин путар тоа што функционираат во Angular. Немам ништо против Angular, реков само дека PTSD предизвикува кај некои луѓе. Angular е ок, посебно последнава година, сосема е топ ноч. И добро, имаме една директива, што е, да речеме, client side attribute, client, colon, нешто. Имаме некој, еве да го погледнеме, autocomplete, postman, come on, man, what the hell. Client, еве, client idle, client load, client media, client only, client visible. Ова значи дека компонентата ќе се хидрира и од оваа точка навака имаме една работа што во астрономенклатура се нарекува Interactive Environment. Што значи тоа? JavaScriptот што е потребен за да работи тој дел од приказната, само тој ќе се лоуда автоматски три шейкт од позадина и ќе имате многу минимален bundle size како резултат на тоа. И да речеме client save load да речеме. Client load и добро, сейв, ала. И ако отидеме, ќе го видиме hello world. Зошто? Затоа што се извршува JavaScript во таа дадена компонента. Ова сега затоа што сум веќе при крај, можам рипап да направам и да завршам со ова. Можете да ме прашувате за Астробо задутре. Спремен сум да зборам два дена после ова, но да им оставам време, да му оставам време и на Андре, има интересна презентација да каже нешто. Имате многу начини да си играте со Islands. Модуларно да ги вчитувате, модуларно да ги тргате ако сакате, да си дефинирате свој хукови на тоа како треба да се вчитуваат ствари. И на крај, повторно само за репап, се може да биде статично, освен ако не му кажете поинако и можете да имате помали bundle sizes без разлика дали кодбирате Asper или Next.js. Пала ви шо ме слушате. Прашање? Уште некој едно следа? Да, таму има позади по-близко свето. Не на некој? Не, оп. Тука е на едно. Праше, праше, пошо не се слу... Колку тешко, сигурно имате искуство со Next.js, колку тешко се мигрирате од други фреймворци овде и секоја година ќе менуваме? Не, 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 далеко од тоа. Не е планот да менуваме секоја година. Генерално советот ми е вако. Доколку сте deep into the Next.js и реактив екосистем, продолжете со тоа. Ако сосема ок да го правите, ова е само техника што може нови перспективи да ги отвори. Јас лично Greenfield проекти решив дека не почињам више во реактив екосистем од многу-многу причини што заслужуваат свој ток дефинитивно, тоа нема да го правам сега или може после да разговараме. Меѓутоа, накратко, држете се до екосистемот, користете ги техниките што се надвор од екосистемот за да ги подобриете bundle sizes-от и не се борете со платформата, направете онака по-интегриран дел од вашата апликација. Да. Теоретски да, со тоа што има многу пешки работа за да го направите да разбира Islands и хидрација. Како би играл, не сум пробал со Redux, меѓутоа како би пробал да го изведам, би додал додатен тип на екшен во Redux сторот,
што ќе знае дека компонента е хидрирана. И ако е хидрирана, треба да вчитаме в state и после тоа да го пропагетува надоле под дрвото за state. Може, меѓутоа обично практиката е да користат помали лајбрарија за оваа намена, како Nano или како Цуштанд, што ми едно да... Цуштанд, да, лошо го изговарам, решив дека е Цуштанд и така ми да стана тоа во глава. Се извинувам ако навредувам некои со лоши од германски, меѓутоа идејата е дека Redux е генерално поголема библиотека и намената на Redux е за можеби по-хеви апликации, а овие се така. Овде природата на апликациите да бидат lighter on JavaScript. Има примери доста, ќе ти пратам некои примери ако те интересират како функционира state sharing или компоненти, меѓутоа како одлично работи целото тоа. Та тоа, фала ми што имаш. А, имам буше, леле, окей. The quick show. Како за quick? Да. Quick е одлична ствар. Техниките, quick повеќе ми се свига како техника, него како пример, да речем. Quick го интегрира React екосистемот во главно, со тоа што додава многу интересен тој од озгора, што е стримање на код. Тоа што го викаат виртуелна машина, нели што го лоудаат како скрипта во позадина, што го зволува да вчитуваш JavaScript серверски on demand, што може би е partially executed додека стасака и тебе, сварно добра функта, меѓутоа мислам дека не е толку ефикасен како што го рекламираат, затоа што се уште немам видено може би јасно сум сретнал, немам видено големи апликации направени во Quick за да видам како функционира во вистински свет, не разби? Така? Так. Како се справува со still memory? Како се справува со стварите што се останати нагоре, например, ако лудам многу рекорди? Так. Ако можеш, ако е паблик нешто, сакам да ја видам, прати му. Важи, фал. Окей. Готово више, I'm done here, не зијам прашање, слободно контактирајте ме после ако сакате. Пауза малци, после тоа доаѓа Андреј, фала више.